Македонија е лулка на криминалот и беззаконието, констатираа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ, посочувајќи примери и повикувајќи се на извештајот на Европската комисија. Според извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија, корупцијата е едно од најзагрижувачките прашања. Македонија во изминатата година нема никаков напредок во борбата со корупцијата и истата продолжува да се распространува во многу области. Како што е наведено во извештајот, зголемени се одложувањата на судењата за случаите за корупција на високо ниво, што резултираше со истекување на рокот на застареност на некои случаи. Како главна забелешка се нотира измената на кривичниот законик по забрзана собраниска постапка, каде што казните за конкретни кривични дела поврзани со корупција се намалени, што имаше импликации врз примената на застареноста, стопирање, па дури и прекинување на голем број на случаи на корупција на високо ниво. Со овие измени кои ги направи власта, се попречува способноста да се истражат и гонат таквите прекршоци. Исто така, како забелешка, извештајот го нотира и слабиот капацитет на ДКСК за покренување на иницијативи пред надлежните органи по сопствена иницијатива, но истовремено и заклучоците од извештаите на ДКСК дека не се следат од засегнатите институции. Забелешки има и за ефикасноста на работењето на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција и влијанието на политички субјекти на истото.